Пензионерите го добија првото покачување од 2500 денари, а самите уште утринава побрзаа да ги видат сметките. Да, добиме ги, добиме ги, добиме ги. Добиме го. Да, добиме го. Добиме го. Да, земаме. Да. Што за пензионерите значи покачувањето? Помин за струјата. Тие 2500 динара ќе ми помогнат да платам водата и струјата сега за сега. Помогна сигурно струја, вода, тие давачките. Струја, вода, лекарствата, сега ќе идеме до аптеката. Фала и многу. Па сега за земница сега. Највише за да спојаме земница. Е, па дадеа нешто. Меѓутоа, има и такви на кои покачувањето им е малку и бараат уште. Затоа што на минимална пензија од 13.000 динара, 2500 динара е капка вода у морето. Амо многу скапи цените. Просек не е мала пензијата. Не сме многу задоволни. Многу се малку, ама што да правиме? Толку дават. Речи кажи, ништо не значи на оваа скапија. Второто покачување од нови 2500 денари е предвидено за во март идната година, со што пензионерите вкупно ќе добијат покачување од 5000 денари.